Јован 5.39, да отвориме сите таму. Евангелие по Јован, 5 глава, 39 стих. Вие ги проучувате писмата, зашто мислите дека имате вечен живот во нив и тие сведочат за мене. Исус малко овде иронично им се обрека на свештениците, но всушност ова е една голема вистина што ја кажува. Значи, ако ги проучувате писмата, Словото, мора да ме пронајдете таму мене прво. И кога ќе ме пронајдете мене, тоа ќе имате и живот, како што нели во пуката беше спомнато. Кој го има Синот, кој го има Христа, има и живот. Или Лука 24 глава, се сеќавате, Исус им се придружува она неделно утро на денот на воскресението на оние двајца разочарани ученици на патот кон Емаус. И што прави? Нешто може би најбитно овде за да ги увери дека нешто големо се случило тој ден, за да им се развеселат срцата, не да бидат така потиштени како што биле. Во 27 стих од 24 глава Лука вели: и почна од Мојсија и од сите пророци им протолкува што е пишено за него во целото писмо. Тогашно, Стариот Завет. За жал не имаме запишено многу што и како одела ова проповед, ова проучување всушност Христово со овие двајца ученици, би било добро да го имаме, меѓутоа како и да е, ние го имаме писмото, а тој цитирал, тој ги насочувал на стихови од писмото од Стариот Завет тогаш. И што вели овде, значи, почна од каде почна? Од Мојсија. Може би почнало уште од прва Мојсија. Може би почнало од 3 глава, 15 стих. Не знаеме како и да е. Значи, писмата сведочат за Христа. Писмата ни го откриваат Христос. Христос е централната фигура во целото свето писмо. Вели, низ целото свето писмо им толкуваше стихови, за да им укажа на тоа што требаше да се случи. Окей, веројатно, може би повеќе се задржал на пророќствата и така натаму. Меѓутоа, јас денески се задржам на едно нешто друго. Секавате предминатата сабота, значи минатата сабота, не предминатата, завршивме попладнето со историјата за потопот и Ное и неговата цврста вера, неговата постојаност. За денес имам намера и сакам да го видиме Христа во потопот. Или Христа да го видиме во Битие 6 и 7 глава. Според нели овие стихови што ги прочитавме како воведни, можеме Христос да го најдеме буквално насекаде низ Светото писмо. Конкретно, може би некој сте слушнале ваква проповед од мене, не сигурно, конкретно ќе се задржиме на самата арка, која што ќе ја видиме како една убава слика за нашиот Спасител Исус Христос. Значи да се подсетиме, првен ќе читаме од Битие 6 глава од 12 стих. Знаете, Господ виде дека земјата се расипала, дека сите мисли на луѓето им беа зли и така натаму се покаја, вели, што го создаде човекот и така натаму. И 12 стих вели: и кога Бог виде како се расипа земјата, та секое существо на земјата се изопачило, Бог му рече на Ное, одлучив да им биде крај на сите существа, зашто земјата се наполни со насилства и еве ќе ги уништам заедно со земјата. И сега му вели на Ное: направи си брод од гоферово дрво, направи го бродот со соби и намачкај го со смола внатре и надвор, а ќе го направиш вака. Бродот нека биде 300 лакти во должина, 50 во широчина и 30 лакти во височина. Направи му отвор за светлина на бродот, заврши го на лакт до врвот, направи врата на бродот од страна, направи три ката во него, долен, среден и горен. И еве, јас ќе пуштам потоп
води на земјата, за да загине секое существо под небото. Се во што има животен дух, се на земјата треба да загине. А во тебе, со тебе, всушност, ќе склучам завет, ти ќе влезеш во бродот, ти и твоите синови со тебе, твојата жена и жените на твоите синови. А од се што е живо, од сите существа, воведи во бродот, по две од секое, за да преживеат со тебе и нека бидат машко и женско. Од птиците според нивните видови, од животните според нивните видови, од сите существа што ползат по почвата според нивните видови, по две од сите нека влезат кај тебе за да преживеат. Земи со себе и се за јадење, па чувај го, за да има храна за тебе и за нив. И Ное направи така. Се како што му заповеда Бог, така стори. Ова е многу битен дел. Тогаш Господ му рече на Ное, 7 глава, влези ти и сето твое семејство во бродот, зашто видов дека единствено ти си праведен пред мене во ова време. Земи со себе од сите чисти животни по 7 двојки, значи по 2 од нечистите, но по 7 двојки од чистите, машко и женско, за да им се запази семето на земјата, зашто по 7 дена ќе пуштам дошт на земјата, 40 денови, 40 ноки, та ќе го истребам од лицето на земјата секое живо существо што сум го создал. Но е направи се како што му нареди Господ. Уште еднаш онаа изјава. И кога Ноа имаше 600 години, тогаш дојде потопот на земјата. И сега да не се задржуваме на сите тие делови, 40 дена врнело, па што се се случило е 8 глава, можеме да прочитаме од први стик, тогаш Господ си спомна за Ноа, значи откако завршил дождот, за сите зверови и за сиот добиток што беше во него во бродот, со него во бродот, па го раздвижи ветрот над земјата за да ја отстрани водата. Изворите на бездната и на бесните брани се затворија и дождот од небото запре. Водите се повлекуваа бавно од земјата, по 150 денови водите стивна и сега имаме натаму настани, нели, кога ќе пушти гаврон, па гулап и така натаму, и на крајот ќе излезе на заповед Божија повторно од бродот и прво што ќе направи, му изградил жртвеник на Господа за од благодарност за тоа што биле сочувани нивните животи. Е сега, реков арката како слика за Христа, бродот. Всушност не бил брод. Јас си минатиот пат спомнав, значи, ако ги погледнете димензиите, не се тоа димензии на брод, имате должина, ширина и висина. Некои велат нешто како кутија, нешто како онаа кошница во која што нели Мојсеј бил ставен, или Елен Вајт вели наликувал повеќе на куќа. Така вели во Петриарски пророци. На три спрата, нели? Како што овде Господ му вели на Ноја да ја направи арката. Како и да е. Ја велам дека не изгледало на брод и не било Божја намера да биде брод, затоа што не требало да плови некаде и да стигне некаде, туку да се одржува на површината на водата. Тоа било намера, за да преживеат. Под еден, арката и Исус. И арката и Исус се божествен начин, божествено избавување пред да се случи суд на земјата. За тоа служила арката, тоа е всушност и Исус. Значи, сите што влегле во арката, сите биле избавени, преживеале. Римјаните 8.1, што ни вели овој стих? Послание до Римјаните, 8 глава, 1 стих. И така, сега нема осудување за оние кои што се во Христа Исуса и одат не по телото, а по духот. Оние што биле во арката, биле спасени. Оние што ќе бидат во Христа Исуса, за нив нема осуда. Тие ќе бидат спасени. А тие се, кои се, што вели Словото, оние кои што одат по духот, а не по телото. Така било и во Ноево време. Значи, Ноја најде благодат во Божите очи, кај Бога, меѓутоа Ноја не беше телесен. Туку читавме минатиот пат. Значи, непорочен, совршен, видите, послушен, се што му кажал Господ, тоа направил. 120 години или, веројатно, пократко ја градел таа арка, значи, на дело ја покажал својата вера во Бога.
Сето тоа значи било како резултат на неговата вера. Значи да, Господ е милостив пред се, спор на гнев, тоа го знаеме како една силна карактеристика на неговиот карактер, меѓутоа е и праведен. Еден ден доаѓа казната, како што дошла казната тогаш, еден ден ќе дојде казната и над оваа земја. Но како што арката била спасение за тогашниот свет, така Иисус денес е спасение за човештвото, за секој оно кој што ќе поверува, ќе го прифати и ќе биде во Христа Иисус. Втора работа, избавувањето, значи начинот на кој што можел човекот да се избави, го објавува Бог лично и тоа јавно. Преку Ное, нормално, преку неговото проповедање. Значи, јавно му рекол направи, гради арка, гради брод. Сите да можат да видат, секој кој што ќе помине тука и да слушне што е работата. Значи, тоа е Бог. Пред да се случи судот, Господ секогаш праќа предупредување. Господ секогаш во својата милост ги предупредува луѓето што следи и еве го начинот на избавување. Значи, не е себичен како луѓето, знаете, денеска веројатно има понекакви тајни места, елитата и богатите луѓе си спремаат некој начин на, во случај или на нуклеарна војна или на било што, да можат да кобајаги да преживеат. Сте гледали и филмови, веројатно, како беше 2012-та филмот. Обично не гледам филмови, ама тие со апокалиптична тема ме привлекуваат некако. Мислам дека во 2012-та беше филмот, каде имаше таму некаде во планини некој едно скришно место такви бродови за да се избават, ама избраните, избрани. Или, еве последниот, ако сте го гледале, Гренланд, така се вика филмот, темата е астероид, треба да удре на земјата и да ја уништи едноставно целата цивилизација. И спасот е на Гренланд, таму имаат подготвено специјални места, ама повторно за специјални луѓе, избрани луѓе. Им доаѓа на телефон порака да дојдат на специјален аеродром, кај што војската, нели, све тоа држи под обсада и само тие избрани луѓе влегуваат во авионите и одат на Гренланд и тука влегуваат во скривни, па главните јунаци на филмот има проблем со детето, затоа што детето беше диабетичар, па проблем се, а не, такви не ни требаат. Во смисло, здрави, прави, умни, способни и така натаму. Знаете, како ново худоносори Вавилон, која, какви све бирале за да донесат кај себе. Данијел и младите момчиња, значи, сето тоа биле интелигенција, способни и така натаму. Меѓутоа, Бог не е таков. Бог не бира специјални по интелигенција, по убавина, по не знам што. Јавно ја изнесува веста. Еве го спасението. Еве ја арката. Секој кој што ќе поверува, секој кој што сака, може да влезе и ќе биде спасен. Само на тој начин. И тоа 120 години, пазите. 120 години тоа трајало. Видите колку Бог е милостив. 120 години чека. Нас не чека и многу повеќе. Не дека ние, нели, во смисло на животниот век наш, да, не сме до толку, меѓутоа, сепак, нас, оваа генерација, не чека многу повеќе. Тоа е неговата милост. И затоа треба јавно да се проповеда Словото. Еве, еден од начините е интернетот, мада не треба тоа да се задоволиме. Треба да бидеме многу поприсутни надвор, како што правил Ное. И на дело, да дело да покажеме пред луѓето дека спасението е во Исуса Христа, да видат дека ние стварно веруваме во Христа и дека тоа е единствениот начин. Е сега, трето. Бродот, вели, направи го од гоферово дрво. И тука може да видиме некоја слика. Значи, гоферово дрво, не, не знаеме што е тоа, да ви кажам право, не знам, јас не сум истражувал многу, ама веројатно некој дрво кој што постоело тогаш, кој што било, ете, згодно, цврсто, добро за таква намена, за градба. Но тоа дрво требало да се исече, да се подготви,
да се среди, да се донесе, знаете, тогаш луѓето биле помокни, покрупни, мадам во ново време не знам, меѓутоа како и да е имало крупни луѓе, да сето тоа се подготви. Во 53 глава Исаија, во вториот стих, ни се вели вака. И овде може да видиме слика за Христа. Почетокот во вториот стих, 53 глава Исаија. Израстре пред него како нежно стебло. Ова се зборува за Исуса Христа. Целата глава зборува за Христа и за неговата жртва пред се. И на многу места се спомнува Исус во Библијата, како гранка, како дрво, како... И како и со гоферовото дрво, значи главниот материјал од кој што била направена арката, значи тоа требало да биде да се исече, да умре наставно тоа дрво, така и Исус, знаеме дека израсте, па беше исечен, закован, ако сакате така, на крстот, да умре, за да го обезбеди спасението за нас. И точно е, овде која озборуваме за ова, Исусовиот живот е исто битен. Од Исусовиот живот се учиме како ние треба да живееме. Меѓутоа, Исусовиот живот не спасува. Што не спасува? Христовата смрт. Смртта на крстот. Тука е спасението за човечкиот род. А не дека не е важен и Христовиот живот. Нели? Четврта работа. Арката, како што веќе кажав, не била физички убава. Надвршно, вака не било нешто привлечно. И по форма, и значи, едноставно направено, меѓутоа сигурно. Истиот стих, што ни кажува 53 глава Исаија, останатиот дел од стихот, вели, значи, ја ќе опрочитам пак, израсте пред него како нежно стебло, како корен од сува земја. Немаше на него, на Исуса, ни убавина, ни блесок, за да би сме се загледале во него, ни милозливо, за да би не би ни се допаднало. Че Исус не беше нешто, некој убавец, да кажам. Како што денес, нели, харизматични ликови, некои проповедаат кобајаги Евангелие, привлекуваат луѓето. Исус не требаше така да не привлече. Требаше вистината. Требаше повикот за спасение да не привлече. Самата вест, самиот негов карактер, ако сакате, дури еве и светилиштето, ако го земете, она скинија во пустината, надврешно воопшто не беше нешто привлечно. Бело платно, од сите страни, овако, градено. Платно. Внатре беше убавината. Внатре беа убавите елементи од злато и така натаму. Од надвор не, ништо посебно. И самата арка не била за гледање направена, туку за да го спаси човекот. Тоа е тоа. И Исус кој дошел овде не дошел за да се загледуваме во него, за да гледаме на него во надвршноста, туку за да не спаси. Тоа беше неговата мисија. Пета работа. Арката била единственото средство за спас, за спасение. Секој кој што ќе се нашол на арката бил спасен. Биле спасени, за жал, само овие 8 души со мноштво на животни. Но секој кој што бил надвор од арката, што? Бил потопен. Сега ова воопшто не е популярно денеска, меѓутоа тоа е и за браката муслимани, и за браката католици или за било кој. Ни Дева Марија, ни не знам кој друг спасение не носи. Спасение носи, спасението е само во Исуса Христа. Јас сум пат, вистина и живот. Точка. Или нема друго име под небото, дела 4.12, преку кој може да се спасиме. Или кој го има синот, има живот. Кој го нема синот, се мисли на Исуса Христа, нормално, нема живот. Точка. Не можете вие, ај сега ќе се споиме сите религии, ќе бидеме воедно и тоа е целта, тоа Господ го сака и така ќе се спасиме. Не. Ако вашите фундаментални верувања се различни, како тогаш? Јас ќе си градам моја арка, ти ќе си градиш друга арка, своја арка. На крајот на Христот тука можеме да спомнеме и вакво нешто. Значи, што бил Ное? Ное да не бил адвентист? Случајно. Баптист, што бил?
Македонец! То би го кажал, може би, некој, како Блажо. Сакам да кажам, спасението за секој оној кој што ќе влезе во арката. Адвентист, ваков, регуларен, нерегуларен, независен, зависен, не знам што. Македонец, американец, не, ако не влезеш на арката, отиде. Со знамето ќе потопиш, еве. Македонско или било какво да е, ако си толку некој патриота. Единствен начин, единствено средство за спасение била арката. Шеста работа. Поканата за влез во арката, која е упатува? Седма глава, први стих, тоа ж Господ му рече на Ное, влези ти и сето твое семејство во бродот. Господ повикува. Господ од самиот старт реагира кога Адам и Ева паднале. Ако беше оставено тоа на нас, никогаш немаше да се спасиме. Никогаш ние немаше да го побараме Бога и спасението. Дојдете кај мене сите што се натоварени и обременети. Во Откровение 22:17 вели, дојдете сите слободно кој што сака да пие од изворот на животот и така натаму. Секогаш повикот е упатен од Бога, тоа е таа негова љубов, тоа е таа негова милост да спаси. Дојдете и влезете. Човекот по природа бега од Бога, всушност. И тоа бега уште од Битие 3 глава, ако почнете цело време бега од Бога. Седма работа. Ова малку минатиот пат спомнавме, со што биле намачкани гоферовото дрво, значи самата арка, од внатре и од надвор. Со смола, смолата била водоотпорна, значи меѓу другото, за да не пропушти. На што може ова да не симболизира? Значи? Од внатре и од надвор, запечатена е арката. Ова е како вид запечатување. Значи смолата не дозволува да она што е надвор, влезе внатре во арката. Или пак и вие, ако сте внатре, ако се предомислите, мада сега, ако зборуваме за запечатување, нема предомислување, вие сте запечатени, тоа значи. Вие сте во Христа, вие живеете за Христа, вие сте тоа и нема назад. Тоа е запечатувањето. Ни од надвор внатре, ни од внатре надвор, во ниден правец. Колку врати имала арката? Читавме ли? Една врата. Една врата. За Исуса Христа, не само што е арката слика за Исуса Христа, туку и самата врата, Јован 10:9, вели дека тоа е вратата на овчарникот. Не може никој да влезе, да, не знам, од било каде. Сега ова ме подсетува на еден друг филм, кој што се уште не сум го гледал, нити пак не имам намера. Туку така читав нешто, ја не ми подкажа за Ное филмот најновиот. Каде што наводно некој натрапник успел да влезе внатре. Тоа е Холивуд. Што ќе направи Холивуд? Можете да се протнете некако? Не. Само оној кој што влегува низ вратата и е во Христа Исуса, само тој може да влезе и да се спаси. На крајот на крајот и таа врата дори самиот Господ ја затворил. И интересно е, читавме димензии, меѓу тоа нема димензии на вратата. Што би значило ова? Може секој да влезе. Поканата е слободно упатена до секого. Може и зајчето малецко да влезе, може и големиот слон да влезе, и жирафата, и глувчето. За секого е отворена, за секого е доволно голема таа врата, за да може да се влезе. Господ повикува, дојдете такви какви што сте, вели, окей, потоа нели следува покаяни и така натаму. Меѓутоа, порака до секој оној кој што може би мисли дека е преголем грешник, не знам, или било што, не. Секого од нас може да не собере таму. И Господ ќе не прими. Ако се покаеме, нормално, ако ја прифатиме неговата жртва и начинот, планот на спасение, како што тој одредил. Деветна работа. Има ли прозор арката? Има. Направи брод, 14 стих, од гоферово дрво, направи го бродот со соби, намачка го со смола внатре надвор,
И ќе го направиш вака, му ги кажува димензиите. 16. Направи му отвор овде, вели, прозор, за светлина на бродот. И кај се наоѓал прозорот или овој отвор? Најгоре на кров. И ова е интересно. Зошто Господ не ставил прозори однака, нели, на први спрат, втори, там, од страна, вака, да има прозори, како и, нели, сите бродови, крузери, како ги викаат? Што ќе гледале тие внатре, ако имало прозори наоколу? Не вода, само мртви трупови. Смрт. Ама ни става целата бура, Господ вели, нема што кај да гледате. Ке гледат само нагоре. Само нагоре. Таму горе. Од таму доаѓа спасението. Нема што да гледате наоколу. И поука и за нас денес. Кренете го погледот нагоре. Оставете го овој свет. Оставете се тоа. И видите сега колку Господ е тука. Оваа слика многу одговара на Бог. Како, нели, Бог е љубов. А не она со пеколот и рајот еден до друг, знаете, па се гледаат, па се довикуваат, па не знам, овие вечно горат, овие се во вечен живот и па тоа нема врска, значи тоа е, се гледа дека е парабола, значи дека е фигуративен ленгвич, пак не знам откаде е тоа, бајте, фигуративен јазик. Погледот упатен нагоре и никаде на друго место. 10-та работа. Спомнати се соби. Исус вели дека оди да ни приготви станови, значи многу повеќе од соба. Океј, но се спомнува ли бројот на собите? И ова е интересно исто. Не се спомнува колку број на соби треба да има. Какви да биле тие соби, значи тоа било подготвено за секој вид на животно или не знам како биле распоредени, за тоа ќе спомнем ако и подоцна, но како и да е, нема прецизен број. И сега, овде може да полемизираме некојаш околу таа бројка за која што браќето и сестрите од мала заедница знаат да полемизираат, 144,000, околу, нели, бројот на оние кои што живи би го дочекали Исуса Христа. Што зарем Господ е таков? Ако Господ е љубов, ако дојде 144 и први, и е уште еден, ако дојде Господ, нема да го прими ли, што? Да, ќе кажете, а во своето предзнание тој точно знае. Да, ама мене воопшто не ми влегува тоа во памет, точна бројка некоја, по 12 или до секоје племе, пак е тоа фигуративен, пак е тоа симболичен јазик. Уште некоја, ако сака да дојде, Господ ќе го смести во бродот, има доволно соби. Ако треба и кај лавовите, па Данијел, како може Данијел, кај лавовите може? Има место за секој кој што сака, тоа одговара на Бога и на неговиот карактер. Не, затоа нема прецизен број на соби и какви да биле тие. Се што требало за ова патување било обезбедено. Да, Господ му вели на Ное да обезбеди, значи да внесе храна. И сега ова е интересно, ја вака размислував и се велам добро, во ред за овие тревопасни, за, нели, сено, слама, такви работи. Што правиме со овие кровожедните животни? Што месо внел? Година и кусур биле на варката. Да не направил Господ некое чудо тука, па да... Направо сите треба опасни пак, а? Не знам. Интересно прашање е сега тоа. Имате лавови, имате тигрови, да не овие по седум, што вели од чистите, биле внесени за да има храна за други. Не, знаеме дека тоа е заради жртвите и заради храна, подоцна во новиот свет. Молим? Успеени биле? Како и да е, нешто се случило. Како и да е, поентата ми е овде дека се било обезбедено за тоа патување. Вие кога сте во Христа Исуса, немојте да се секирате, се е обезбедено. Најнапред барете во Божието царство и мојата правда, а се друго, храна ли е, било што, Господ ќе ви додаде, Господ мисли за тоа.
Господ за се мисли за нашите основни потреби. И им стигнало, сето тоа им стигнало, значи повеќе од година дена биле во арката, ако сметате таму, не сега не е ни битно тоа. Е, сега ова е исто интересно, в 12-та точка, да речеме, дали целата таа бура, сите тие води, ветрище и така натаму, што и да било, допрело некого од оние кои што биле во арката? Не. Ништо не им фалело. Наш, каде биле упатени ударите од тие ветришта и од водите? На самата арка, така ли? Па да не се жалиме многу пати кога викаме, еј Господе бе, зашто ова? Зашто вака ми прави? Зашто? Господ не му прави тоа. Кога нешто нам ни се случува, ја мислам спомнав и за време на пуката малку, значи католици е, со тоа чистилиште и Данте Алигери ептеним ја изляза за буричка работата, сакав да коментирам, да речам, тоа е една добро смислена лага, која што ја измисли за да го опљачкаат народот тогашен, кој што бил прост под наводници, немал Библија, или немал, или пак немал на свој јазик, па не знаеле што слушале вака. Познаете сами, цели сцени правиле пред луѓето за да ги заплашуваат да не завршат во пеколот, или ете, дайте парички, па ние нашите молитви ке помогнат за да вашите починати поминат низ чистилиште полесно и бидат спасени. Значи, тоа е страшна работа за кражба на народот. Но, што ми беше поентата довде? А да, тоа, дека, кога нешто нам ни се случува во животот, тоа не е казна од Бога. Па не ли сета казна и се падна врз Христа? Казната за нашиот мир, како вели тамо, сите, заради сите наши болести, сите наши маки и страдања паднаа на Него. Значи. Туку тоа е заради последица од гревот и така натаму, од разноразни околности, живееме во, на земја која што е грешна и така натаму. А не нека Господ не казнува, сета казна падна врз Христа. Е сега на крајот тие кои што нема да бидат во Христа, во арката, ќе бидат казнати, ќе доживеат казната на своја кожа, ќе бидат потопени или на крајот запалени. Значи, сите удари, кога си во Христа, кога си со Христа, кога живееш за Христа, сите удари што ги примаш, не ги примаш ти на своја кожа, ги прима Христос веќе. Ги прима Христос. Може би чувствуваш вред, ние сме луѓе, слаби и така натаму, меѓутоа ова е една убава слика исто така, дека целата таа бура ја преживеала арката, значи осетила арката, а не оние што биле внатре. Еве, да прочитаме Псалм 42, 7 стих. 42, Псалм 7 стих. Бездната повикува, бездна со шумот на твоите водопади, сите твои води и бранови поминаа преку мене. Преку мене, ништо мене не ме, ништо не ме допре. Или како вели таму Исаија 43:1-2, и низ вода и низ огад да поминете, не плашите се. Христос ја испита чаша на Божиот гнев. Христос ја прими казната за гревот. 13-та работа овде што се забележува интересно исто така, како тоа преживеале животните внатре? Сега се прашате на што алудирам. Па затоа што имате лавови, имате тигрови, имате срнички, имате... Како преживеале едните од другите или така натаму? Има нешто. Тие истите животни што се јаделе, што се апеле, што се касале, како да кажам, надвор, што се напаѓале, надвор од арката, сега во арката, знаете предходно како во строй, биле внесени во самата арка и мир, склад, подполен внатре во арката. Е па тоа е на дело Божијата милост. Кога ќе бидеш во Христа и само во Христа, ние можеме да имаме такви меѓучовечки односи. А не да се апеме и касаме, значи.
Тоа било надвор некаде, меѓутоа во Христа нема апење, нема касање, нема уговарање, нема такви работи. Лавот ќе стане како јагненце. Исто е една убава слика. А меѓутоа, може дури да кажеме во спротивна насока, ако е спротивното, ако сметаме дека сме во Христа, ако сме еве во црква и така натаму, а се апеме и касаме, тогаш сме како животните. Христос не сака така. И на крајот, ова е спротивно на она што го веруваат евангелистите, дека нели ке има она тајно вознесување на спасените, ќе бидат вознесени тајно пред големите неволи, па потоа пак ќе бидат спуштени доле на земјата и тука ќе живеат, нели со. Има тука некоја слика со арката, меѓутоа не е таква, значи. Дали арката била земена од земјата негде таму горе на облаците? Не, поминала, и тие што биле во арката, поминале низ бурата, поминале низ неволјата. Ама не биле чепнати, затоа што биле внатре, во Христа, заштитени, запечатени, како што кажавме. Поминале низ бурата, за да на крајот, кога ќе стивне бурата, и повторно на заповед на Бога, да излезат во новиот свет. Или да... Тоа е веќе... друга работа, значи, кога ќе Исус ќе дојде, па ќе не земе, па илјада години, па долу, потоа ќе се спуштиме повторно на новата земја, на обновената земја. Значи, накратко е, може да повториме, значи, дека арката и Исус, арката и Исус се божествен начин, божествено избавување на сите оние кои што ќе прифатат такво избавување пред да се случи судот на земјата. Избавувањето е објавено јавно, значи јавно проповедање на Евангелието, радосната вест, направено од гоферово дрво, рековме сликата со Исус, кој што морал да биде одсечен, да биде да умре заради нас, да биде закован на крстот. Арката не била физички нешто убава, како што и самиот Исус, зашто не била за гледање, туку за спасение. Арката било единственото средство за спас, како што и денес, само преку Христа доаѓа спасението. Поканата за влез во арката е од Господа. Запечатена била со смола од внатре и од надвор. Една врата, само една единствена врата, без димензии, како што кажавме. Отвор или прозор само горе, најозгора на арката. Затоа и, знаете, кога се спуштиле водите, Ное немал поим докаде е ситуацијата, не можел да види, па пуштал, нели, гавран, па тоа исто уште еден доказ дека отвор, прозор бил дозгора, значи не можел да види ништо. Потоа соби, на кои што не им се знае бројот, исто и тоа кажавме што значи, значи слободно можеме да дојдеме и да примеме спасение, за секој има место. Се што требало за патувањето било обезбедено. Целата бура од надвор не допрела ничи живот, туку удирала и арката била таа која што ги поднела сите тие удари, како што Исус ги поднесе за нас. Складот меѓу животните во арката, кажавме што е, и конечно поминувањето ни става бура и потоа животот на новата земја, она што Господ ни го ветил, се уште бурата, она вистинска бура на оваа земја не започнала, и се уште Ное проповеда, се уште Ное повикува, односно Господ преку него, се уште трае времето на милоста, се уште вратата е отворена, да секој кој што ќе поверува да влезе, и само таму ако влезе, само ако си во Христа, ако го прифатиш Христа, неговата жртва, само така ќе можеш да се спасиш, никако поинаку. Па да повелеме сите оние кои што може би се уште не сме влегле, а и ние, другите, да се преиспитаме дали сме во Христа или не сме, затоа што само во Него е спасението. Нека му е слава на Господа. Амин.